излагање и реплики, а тоа го испуштив во моето претходно излагање, затоа што колешката спомна некои податоци за домаќинства, број на домаќинства и така натаму. На почетокот сакав тоа да го напомнам што е главно во ЛЕАПО-т. Значи, ние работиме, ЛЕАПО-т е базиран на статистика од 2002 година, тоа така мора да биде, ама тоа е жалосно и трагично. Од 2002 до сега, значи, нити е бројот на жители, нити бројот на домаќинства и така натаму, ве молам барем тоа да не го споменуваме во нашите излагања, затоа што тоа е клучно и сѐ она што постои како број на жители, број на домаќинства, број на население, не важи. Оттогаш до сега е сменето и срамно што во Република Македонија нема сѐ уште попис на население, а една држава која нема 5 години попис е на најдолно ниво на било кои правени параметри за држава. Благодарам. Дали некој друг бара збор? Бидејќи никој не бара збор, го заклучувам претресот. Точката ја ставам на гласање. Четврта точка, локален еколошки акционен план за животна средина на општина Битола, кој е